Оставени сме на милост и немилост од државата. Ниту некој дошол, ниту некој не посетил, ниту пак некој не прашал дали нешто ни треба. А ни треба многу. Оти годинава состојбата е катастрофална. Преспа е уништена. Ни се пожали Горан Дивјаковски, земјоделец од Преспа. Лошите временски услови си го земаат својот данок, десеткувајки го родот на јаболката, крушите, црешите и другите овошки карактеристични за ова поднебје. Па оваа година е катастрофа за овоштарите во Преспа. Од почетокот со самите мразови, после тоа дождојте, па после фате град. Третираме некаде 8-9 пати, јас имам лично третирано, а овошните насади се оштетени некаде 70-80%. А никој не обрнуват внимание на земјоделците, на овоштарите, овде кај нас. Осигурителниве компании што требаше да го осигураат родот, откажа од осигурување. Можам да речам дека 90% овоштари, овошните насади се уништени. И не е само лошата година проблем во моментов за преспанските овоштари. Тие стравуваат дека и тоа малкуто што ќе успеат да го спасат, ќе нема каде да го пласираат, бидејќи откупните компании родот им го откупувале преевтино, а додека државата не пронашла алтернативни пазари, погубењето на оние традиционалните во Русија и Украина по избувнувањето на војната. Убото јаволко, можам да речам, се откупуваше по 9,5 денари од килограм, а индустријата беше по 3 денари од килограм. А со 12 денари не можеш да покриеш основните потреби. Значи не само минатата година, предходниве некаде 5-6 години уназад, со нас е катастрофа. Сега остануваат две работи, или да ја уништиме, да ја сечиме овошните насади, или пак да се откажиме сосем, да ја оставиме на природата. Што ќе биде да биде. Дивјаковски тврди дека половина од преспанските овоштарници веќе се оставени и никој не ги обработува. А тој тренд, според него, земал се поголем замав. Овоштарниците се уште ги работат само оние кои немаат никакви други приходи. Останатите или се откажуваат и се посветуваат на други дејности, или пак се иселуваат, бидејќи Преспа и онака е позната по гурбетчиството, а сега уште повеќе се празни. Со жалење, констатира Дивјаковски. Затоа, вели дека државата час поскоро требало да се разбуди од зимскиот сон и да им помогне, да ги обештети, да ги стимулира да не се откажуваат од земјоделието. Оти вели, за храната на нацијата се работи.